Кавадарчани утрово беа видливо изненадени од новите ознаки на постојните пешачки премини на сите раскрсници во градот. Обоени во црвена боја, послани како црвен тепих, новите ознаки ги збунија граѓаните, но реакциите беа главно негативни. Од каде сега ваква боја и зошто? За одговор на ова прашање се обративме во локалната самоуправа, каде што веднаш ни одговорија дека се работи за црвена подлога врз која ќе бидат поставени белите линии карактеристични за пешачките премини. На овој начин се обезбедува поголема видливост. Освен тоа, оваа досега неприменето поставување на хоризонтална сигнализација кај нас би требало да биде трајно или пак да не се брише од асфалтот како досега за кратко време. Всушност, црвената подлога ќе ги штити белите линии од уништување со цел да трае подолго време. На овој начин, обележувањето на пешачки премини се применува во повеќе градови во Република Македонија.